фала на сите хумани луѓе што беа со мене и што ме поддржаа да заминам сега на 2 јуни на лекување за прв пат во Русија. Се надевам дека ќе бидете хумани и ќе продолжите да донирате за вториот пат да заминам во септември повторно на лекување. Ова го објави на својот Facebook профил Ирена Танчева од Самоилово, која замина на лекување со матични клетки во Русија. Танчева остана во инвалидска количка откако лани во април имаше собраќајна несреќа возејќи кон градинката во Ново село за да ги однесе своите деца на градинка. Во електронска комуникација Ирена соопшти дека од денеска веќе е во болницата и почнати се да се прават првите испитувања и анализи. ТВ канал Вис го следеше случајот на Танчева и нејзината борба да добие втора шанса и да застане на нозе. Се надевам дека ќе има хумени луѓе ќе ми помогнат. И за мене, и за децата. Лекарите од Русија велат дека има надеж 85% да застанам на нози, треба да се оде повеќе пати. Во моментов примаш медикаменти? Да. Много пари? Примам лекарства, коштат многу пари на секој две недели по 12.000 динара. Плаќаме ги. Сега па ми препорчија докторо магнетни каишки на колената и на кресто да земам. Тука овдешните лекари, што знаат? Овдешните лекари и они дават надеж и они кажуваат оти ќе биде сичко. Докторо Шумо Переса и он кажа ќе биде, само треба на странство да се одоти. Ние тука тај третман го немаме. Сега на потек се повторно хуманите граѓани да донираат по 100 динари за втората интервенција соматични клетки во руската болница. 145 стотини е бројот на VIP 1, 143 115 Мовимак, жиросметка 320 5274 14 994 на име Маријан Танчев, девизна сметка Ирена Танчева, село Самоилово, Петново, село Македонија. Ибан МК 07 320 54 00 27 41 5089. Свифт код CE CBMK 22 Централ. Кооператив банк АД Скопје.